Денешното издание на Студио 1 го започнуваме со еден разговор за тема која што е актуелна не само денес, туку е актуелна, извинате ве, неколку години. Мои гости се Милена Стевановик, добредојавте од Клиниката за инфективни болести, и Христијан Јанкуловски од ХОПС. Добре најдовме, благодарам на поканата. Ке почнеме со дамата. Каква е генералната состојба на Клиниката за инфективни болести? Колку луѓе се регистрирани во клиниката како диагностицирани со ХИВ? Дали редовно доаѓаат на прегледи? Има ли опасност воопшто Македонија од епидемија? Клиниката за инфективни болести е единствената здравствена институција во државата која се грижи за луѓето кои живеат со ХИВ инфекција. Од 87 година, кога е првиот случај со ХИВ инфекција регистриран во Македонија, до денеска се вкупно 370 пациенти. Од нив 217 се веќе на третман и редовно доаѓаат на клиниката. А од најголем дел од останатите пациенти, на жалост, не успеаат да се изнесат со борбата со инфекцијата и ја изгубиат таа битка. Пред се благодарение на недостатокот на лековите во раните во 90-тите години и почетокот на 2000-тите. Ние терапијата ја вклучивме дури во 2005 година. Но тогаш наваму драстично е сменета ставката на морталитет и морбидитет предизвикан од ХИВ инфекцијата. Но ако се погледнат годините наназад, односно ако се види векторот, дали имаме голем пораст на лица кои што се заболеле? Имаме континуиран пораст. Не можеме да кажеме дека тоа голем пораст, затоа што знаете како епидемиолошкото следење на инфекцијата, на нејзиното анализирање се разбира после стратешко однесување кон сите тие податоци, не подразбира ништо кое се пишува со големо или со мало. Она што треба да го знаеме, дека во однос на ХИВ инфекцијата се разбира, е дека ХИВ инфекција има во Македонија, не е импортирана од надвор, тоа е клучната информација за која секој еден од нас треба да биде свесен. Континуирано се зголемува, тоа е тренд кој не можеме да го се уште надминаме, но со се она што го правиме, целта е да немаме пораст голем на инфекцијата во државата. Мораме да запаметиме сите дека нема човек кој не е во ризик од ХИВ инфекција. Се додека ни се наметнуваат предрасуди, пред превенцијата, ќе имаме проблем и со пораст на бројот, и со решавање на проблемите кои ги носи ХИВ инфекцијата. Бидејќи ја отворивте темата со тоа дека никогаш нема да престанеме да имаме луѓе кои што, нели, се жал... Преамбициозно во овој момент тоа да го кажем. Ако се погледне историјата на оние кои што се диагностицирани со ХИВ, болеста најчесто е создадена овде или е увезена на некој начин? Не, напротив, тоа ви го кажав. Ако во почетокот, во првите случаи, сме можеле да зборуваме за инфекција која е импортирана од луѓе кои биле инфицирани надвор во некој свет каде што таа била далеку пред нас, има развој на инфекцијата. Денеска не можеме да зборуваме за тоа. Денеска немате потреба да отидете некаде надвор во светот за да се стекнете со ХИВ инфекција. Секое ризично однесување и во државата може да, и во нашата држава може да биде причина за стекнување на ХИВ инфекција. Значи апсолутно во нашата држава имаме домашна ХИВ инфекција, а за да тоа го намалиме, спречиме на вистина преамбициозно се каже, но да го намалиме, тоа треба да ни биде целта. Мораме да бидеме свесни дека за превземените ризици, да ги знаеме превентивните мерки, а ако сме ги превзеле ризиците, навремено да се тестираме, а со тоа значи да влеземе во системот на грижа на луѓе кои живеат со ХИВ инфекција, доколку се констатира ХИВ инфекција кај одреден човек. Тоа е главната мерка за превенција на ХИВ инфекција. За превенцијата и за тестовите ќе зборуваме малку подоцна. Господине Јанкуловски, имавте состанок со луѓето од фондот, од глобалниот фонд, кои што заминуваат од државата, кои практично ја помагаа програмата за превенција и едукација од овие болести. Што за Македонија ова ќе значи? Губењето токму на овој глобален фонд. Така, значи, делегатите на глобален фонд се уште се во Македонија. Состанокот денес официјално и започна, кај што се носат одлуки, продолжува и утре.
Навистина е чест за Република Македонија да 39-тиот состанок на бордот на директори на глобалниот фонд за сида, туберкулоза и маларија се одржи во Република Македонија. Тоа е настан каде што имате 300 делегати од повеќе од 140 земји од светот кои ќе дискутираат за прашања кои ќе го тангираат глобалното здравје за сида, туберкулоза и маларија во светот, и Македонија доби таа чест благодарение на поканата на владата која што управниот одбор ја изгласа во февруари и одлучи да биде овде тука се. Истовремено тоа значи дека ни даваат признание за сите овие години кој што ги имплементираме програмите со нивна подршка и тоа што веќе од јануари оваа година и официјално националните превентивни програми се преземени од страна на државата за финансирање. Официјално грантот во Глобалниот фонд завршува крај на месец јуни оваа година, инаку финансирањето на превентивните активности заврши во декември 2017 година. Ние не сме веќе земја која што е подобна да добива грантови од Глобалниот фонд, пред се заради два критериуми. Прво, затоа што сме земја со средно висок економски развој, според класификацијата на Светската банка. И второ, сме земја која што има ниска стапка на ХИВ и туберкулоза, една од најниските во регионот на југоисточна Европа. Со тоа не сме веќе земја подобна за добивање финанси. Глобалниот фонд дојде во Македонија во ноември 2004 година, заклучен со 2017 година декември, инвестираше вкупно приближно 35 милиони долари, од кои што 25 милиони долари беа само за ХИВ. Значи за третман, за превенција, за грижа и подршка, за градење на капацитети на институциите, на граѓанскиот сектор, за правање на мрежа, за опремување и добивање на соодветна опрема, Македонија стварно има добра опрема во однос на диагностика, обука на персоналот кој што треба да прави третман, ги следиме сите оние препораки кои што ги има и Обединените нации и Светската здравствена организација. И сега губењето на овие пари од глобалниот фонд што значат? Значи ние завршивме и знаевме дека има веќе да бидеме подобни, уште во 2011 година беше најавено, веќе во 2014 беше потврдено дека последните две години од грантот кој што го имавме, тоа беше 2015-16, завршуваме. Излегува во пресвет во 2017 година заради состојбата која што имавме политичка во Република Македонија, го продолжија грантот со постоечките средства уште една година. Во меѓувреме граѓанските организации активно застапуваа дека ова не сме да застане и сите они успеси кои што ги имаме постигнато да не завршат. Во месец септември владата на Република Македонија донесе одлука со буџет да ги преземе овие програми. За 3,5 пати е зголемен буџетот, национален за ХИВ програмата. Официјалниот буџет за 2018 година за превенција и третман е 95 милиони денари, од кои што околу 43 милиони денари отпаѓаат на терапија, околу 40 милиони денари отпаѓаат на превентивните активности и остатокот отпаѓа и на други активности кои се важни во државата и другите државни институции кои што ги имплементираат. Значи 95 милиони денари или 1,5 милион евра. Е, сега велите зголемен е буџетот, меѓутоа лековите се стари. Лековите кои што се користат во Македонија, ако се точни моите бројки, се од 2011 година. Не ви се точни бројките. Но нема стари и нови лекови. Имате генерација на лекови. Повторно. Значи, има лекови за се нешто се однесува тоа. Има лекови кои се ја вршат својата функција, лекови кои не ја вршат својата функција. Лековите кои не ја вршат својата функција се во светот и кај нас исклучени од употреба. Лекови кои се ја вршат својата функција, има нови генерации, но тоа не значи дека постарата генерација не ја има функцијата која се бара од лекот. Чајде вака да почнеме по еден друг ред на одговор на вашето прашање. Главна цел на давањето на лек кај еден човек кој живее со ХИВ е да го минимизираме, велиме, вирусното оптеретување, количината на вирус во крвта, од една страна, а од друга страна да го зголемиме максимално бројот на имуни клетки кои инаку вирусот ги напаѓа, па предизвикуваат тој недостаток на имунитетот, што пошто пациентите се нападнати од различен тип на болести, тоа е на крај и смртниот исход на од оваа инфекција.
Што е главната цел? Со оваа цел обезбедуваме скоро идентично нормален живот како и кај луѓето кои не се инфицирани, че имаме добар квалитет на живот, имаме работно способни луѓе, луѓе кои се способни да се грижат за себе и за своето семејство. Од една страна, тоа е бенефитот на пациентот. Од друга страна, бенефитот е на општеството. Тоа е единствениот начин за најефикасно спречување на ширење на инфекцијата. Пациент кој е делиме недетектибилен, односно минимална е, незначителна е количината на вирус во крвта, не може да ја пренесе инфекцијата на друг човек. Тоа не е круцијалната приказна. За да го постигнеме ова, даваме лекови во комбинација од најмалку три лека и тоа е до сега се уште доживотен третман. Почнуваме еднашка, никогаш не застануваме. Најодговорно тврдам дека терапијата која ние ја даваме во нашата држава е терапија која спасило енормен број на животи и ги и овозможила живот оваков како што ви објаснив пред малку. Да, во светот има и понови генерации од истите групи лекови, но генерација на лекови со возраст на заболењето или не? Не. По некои други критериуми. Ова е многу значено да ви го кажам. Со процесот зголемувањето на буџетот, но и досега, покрај генеричките лекови кои ние ги добиваме во нашата држава, кои ги спасија животите на многу мина, ќе ви дадам само една информација. Од првите пациенти до 2005 година, 98 пациенти беа откриени вкупно, 92 починаа. Само 6 луѓе успеавме да успеаа да го преживеат тој период. Знаете која е таа драстична разлика за целиот овој вкупен број на пациенти кои ви го кажав во меѓувреме. Најзначајно е следното. Ние денеска имаме можност да набавиме и набавуваме и лекови кои се од понова генерација, кои имаат за цел да евентуално одредени токсични ефекти на терапијата која се јавува и тоа е во скоп на секој едно лекување, а камо едно доживотно хронично лекување за какво зборуваме сега, имаме можност да ја замениме терапијата. Многу домакински го размислуваме тоа, многу индивидуално ги следиме сите пациенти и нивните потреби за лекувањето. Се уште не се соочуваме со проблем што значи резистенција, а светот има сериозен проблем со резистенција кон лековите, оттаму и потребата на развој на нови лекови. Муабетот е, не секогаш ви е необходен најновиот лек за употреба, а тоа што има причина по јасно, прецизно определен протокол зошто некој лек некаде го даваме. Да сумирам, ние имаме соодветна терапија, доволна за сите пациенти кои се на лекување, без ризик да таа се прекине. Дури имаме сега и можност да имаме терапија која ќе биде од понова генерација во случај на потреба и појава на одреден несакан ефект од лековите. Од каде се лековите кои што ги се употребуваат на клиниката? Да. Чиње, тоа иде процедура на тендерска основа. Еден добар дел од лековите се со генерички лекови од Индија, што не значи дека се тоа лоши лекови. Тоа е предрасуда која мораме јасно да ја не ја класифицирав како... Не, не, постои. Во денеска, во последниве години, зборувајќи за лековите и за различните начини на внес на лековите, кај многу луѓе постојат предрасуди врзани со индиските лекови. Да, има и такви оправдани, но која станува збор за овие лекови, значи има многу сериозни индиски компании кои произведуваат генерички лекови и нивниот квалитет е несумнен. Тоа е ефектот се гледа на крајот на кревите преку нашите пациенти, нивната здравствена состојба. Но еве веќе кога го правиме, имаме ние и лекови кои се од оригинаторски лекови, далеку помал број и вид и количина, но и такви имаме, тоа што потребите се тие. Но еве веќе кога го почнавме муабетот кои се лековите, да ги мотивираме фармацевтските компании за регистрација на лековите и за внесување на поголем избор на лекови. Добра прилика да апелираме и до нив. Господин Јанкуловски, бидејќи се бавите и со едукација на популацијата за превенција од можно за заболување од ХИВ, доаѓаат ли често луѓето на такви конференции или програми какви што ги прави ХОПС? Или се уште има стигма и предрасуди за она што е ХИВ, што или пак друга инфективна болест? Така, значи во делот на превенција, значи ХОПС работи со две заедници.
Значи, со лицата кои се инјектираат дроги и со сексуалните работници. Значи, ние веќе 20 години работиме со овие две целни групи. Не работиме со општа популација или со другите целни групи, бидејќи има други граѓански организации кои што работат со групите кои што се најранливи за ХИВ. Значи, сите сме под ризик, меѓутоа работиме со оние кои што се најранливи на ХИВ за ХИВ заради што најголема причина е заради стигмата и дискриминацијата која што постои. А, значи, в последните години, доктор Милена ги спомна бројките, ако погледнете, значи, меѓу лицата кои што инјектираат дроги и меѓу лицата кои што сексуални работници, немаме детектирано случај на ХИВ. Ниту еден? Ниту еден. Значи, од вкупниот број 370 случаи, кои што од 87 година до денеска се регистрирани, се 15 случаеви само, кои што се многу поодамна регистрирани. Значи, немаме случаеви кои што се помеѓу овие групи. Тоа значи дека превентивните мерки за ХИВ кон овие заедници функционираат. Недостасува во државата сеопфатен пристав, затоа што имаме различни генерации во државата, така. Од, како викат, едукација од 77. Значи, тие едукации треба бидат соодветно стратешки подготвени, не исто да зборувате на младата популација и да зборувате на возрастните. А, Македонија се уште нема стратешки пристав, односно сеопфатно сексуално образование. Тоа го немаме во училиштата, граѓанскиот сектор континуирано апелира дека сеопфатно сексуално образование мора да постои во училиштата. Тематските единици ќе ги развијат експерти, користејќи ги меѓународните искуства, а Македонија има веќе 20, преку 20 години искуства во оваа област, и сме една од земјите пример во овај дел, така што различни тематски единици за различни возрастни групи ќе треба да бидат подготвени и прифатени и на крајот на основното образование, и во средното образование, и на факултетите, не само на медицинските, социјалните, кои што има директна основа да работат, бидејќи ХИВ не е само здравствено прашање. ХИВ е повеќе социјално и обшествено прашање. Затоа што ако вие немате лекови, имате болни луѓе, нема да одат на работа. Државниот систем ќе биде оптеретен со трошоци за здравство, дополнителни, а тие луѓе нема да одат на работа. Значи, економски ослабува државата. Затоа е важно да секој си го најде местото во овој ланец на кој што се треба да прави. Значи, овај апел дека верувам дека со Министерството за образование други организации, работат со Министерството за образование. Значи, организацијата ХЕРА е она која што предводи во делот на сексуално и здравствено образование, е да, меѓутоа тоа не е процес кој што денес ќе напишеме тематски единици, ќе ги ставиме во учебниците и утре сите ќе знаат. Не, затоа што треба да го едуцираме и кадарот кој што треба да ги едуцира учениците, средношколците, студентите кои што тоа треба да го прават. Многу е важно како општество да надминеме стигмата. Денеска со ХИВ се живее. Македонија има терапија. Квалитетно се живее. Квалитетно се живее. Има терапија Македонија. И оно што спомнато од тоа, Милена, не дека ние секој година имаме континуитет бројки. Тоа затоа што луѓето денеска повеќе се тестираат. Ако повано имавте на едно, на две места, и каде што немаше доверливост и анонимност дека некој ќе го види или некоја ќе ја види, па тоа ќе биде прекажано, денес имаме во сите центри за јавно здравје Република Македонија, во Институтот за јавно здравје, во граѓанските организации кои што имплементираат превентивни организации, со мобилни екипи, со возила кои што беа подржани од глобалниот фонд, развивме таква мрежа, а во клиниката за инфективни болести секаде има доверливо и доброволно и бесплатно советување и тестирање за ХИВ. Значи, тоа е со национален протокол утврдено. И овде ќе повикам ваквиот систем на доброволно, доверливо советување тестирање да го направат и приватните клиники во Република Македонија, затоа што таму имате информирана согласност, знаат дека ќе ги тестираат, меѓутоа што ќе значи ако некој добие тест кој што е лажно позитивен, лажно негативен, треба да им се објасни на луѓето да не ги фати паника, зашто станува збор, зашто е ова вака. Затоа треба да и сите институции кои што прават тестирање да бидат вклучени во националниот протокол тоа да го прават последниот. Бидејќи зборуваме за едукација, ве прашал доктор Кестеванович, на кој начин се прави ХИВ тестирањето? Тоа е многу од граѓаните, мислам, чувствувам дека е прашање кое што постојано е темано, како да никој не го сваќа сериозно. Па напротив, мислам дека никогаш го сваќаат и пресериозно, па се плашат да луѓето да се тестираат. Луѓе, да, како што Винар напомена, Кристијан во Македонија има
повеќе различни можности, луѓето може да бираат каде ќе дојдат да се тестираат. Сите позитивни тестови секако завршуваат за конфирмирање и потврдување на клиниката за инфективни болести. Е, се не би го трошила времето во образложување на видот на тестови кои се користат, но секако секој позитивен тест мора да се провери и потврди и да се искаже дијагноза, односно присуство на HIV инфекција. Тоа го правиме на клиниката за инфективни болести и во Институтот за јавно здравје може да се спроведе исто така. Нашиот имидж на клиниката е веќе низ години, тоа на едноставно од уста на уста проширен информација. Кај нас луѓето, мислам дека најголем дел од луѓето знаа дека условите се крајно пријателски, комплетно доверливи и решенијата се тука. И во однос на решавање на социјалните проблеми, и во однос на решавање на психолошките проблеми, и секако здравствените проблеми. Тимот кој работи тамо на вистина го ги заслужува сите овие квалификации кои ги објаснувам и немаме проблем со на вистина немаме проблем. Меѓутоа драматизирањето околу тестот не смее да постои, затоа што тоа тест како и сите останати тестови и луѓето треба сами да дојдат да се тестираат. Само вие знаете дали сте имале ризик или не, имате ли потреба од тестирање или не. Но она што го истакна Кристијана е значајно, испомна лажно, но позитивни или негативни односно тестови е следното. Советувањето не му е целта да се даде акцент на тежина на сега што ќе правиме каков тест. Напротив, е да се изанализираат ризиците, да се направи проценка на ризикот и да се определи вистинското време на тестирање. Што тоа значи? Ако вчера некој имал ризично однесување од било кој тип, денеска направениот тест секако ќе биде негативен, без разлика што може би вчера била пренесена инфекција. Но ако се направи после 3 или 4 недели тестирањето, тогаш тесто сигурно ќе биде позитивен. Че тој период од инфекција до создавање на ние велиме антитело, она што со тестовите го бараме, да изреагира со тестот и да добиеме резултат, потребно време. Не смееме да дозволиме да направиме тест кој ќе биде лажно негативен и на човекот да го ставиме во убедување дека не е инфициран. Тоа може да биде погибно за пациентот. Не само за ширењето на инфекција, него за него самиот. Денеска стратегијата, сите светски протоколи за третман на HIV делат. Веднаш после поставувањето на дијагнозата се отпочнува со третман. Тоа е правата вистинскиот начин за грижа за пациентите и така мораме да се однесуваме. Веќе за лажно позитивните е полесно, да, човекот ќе доживее и стрес и секирација, меѓутоа тоа брзо се конфирмира, побрзо оди приказната да стигне до кај нас. Но лажно негативните тестирања не смееме да си ги дозволиме. Советувањето, отвореното зборување за потребата од HIV тестирање мораме да го ставиме во секојдневна пракса. Инфективната клиника тоа е навистина со години на назад така. Но почнувајќи од матичен лекар до секој еден друг белмантил, се додека зборуваме во ракавици за сексуални односи и ризици, ние ќе имаме проблем со било која превентивна мерка нема да функционира така како што би требало кога би зборувале отворено за овие. Затоа би прашал прашањето до двајцата, дали имаме доволна стратегија за заштита од сексуално преносливи болести? Па, мислам дека ние стратегија имаме и добра стратегија, сега и финансиски подкрепена, со политичка и со професионална волја и подршка. Но ви велам, ако секој еден од нас, како поединец, ние сме професионалци, јас од мојата аспект на професија, Кристијан од неговиот, ако секој еден на секој ниво во општеството различно, не се отворат очите и престанеме со предрасудите, со квази срамувањата, и лажните морални нормативи, ние нема да имаме апсолутно успешна превентивна програма во однос на ништо, а можеме да имаме идеално напишани стратешки цели. Веројатно затоа е потребно сексуалното образование. Апсолутно. Необходно е. А дали кампањите кои што се работат даваат резултат? Знаете, различни активности се цел на различни кампањи. Секој не гледа телевизија, секој не слуша радио. Ако кампањата ви е само на радио, ќе слушам само оние кои што... Но и одите на терен, често сте на терен. Да, значи, кон различни целни групи има различни активности кои што се прават. Оние кои што се по ризик, да речемо лицата кои што инјектираат, други ми правиме размена на стерилна опрема за инјектирање. Оние кои што
А ризично се однесуваат во сексуалните односи, може да им дадате кондоми и лубриканти и може да ги доцирате дека мора да ги употребуваат. Кон младите треба сексуално продуктивно здравје, кон општата популација. Една кампања која што ќе направи дека нема потреба од стигма, дека нема потреба од страв. Значи, сете различни активности даваат резултат на различни нивоа, затоа треба бидат насочени различно. И треба професионалците да си работат тоа што треба да го работат. Кај нас, ние со години бевме направени дека еден секој може да биде за се. Не, секој кој што си е професионален во дадена област, треба во таа област да биде насочен. Ако јас знам да работам со корисници на други сексуални работници, не знам да работам може би со млади или не знам да работам со општа популација, затоа и со тоа и не работи нашата организација. Специализирана е да работи токму со овие две целни групи. И да не пропуштам, веќе која сме во еден ваков медиум како што сме гости, да не пропуштам дека вашата работа е од круцијално значење. Ваш, како вие ќе го третирате случајот на ХИВ во државата, така луѓето ќе го примаат. Ако сензационалистички ги третираме работите, ако сензационалистички ги третираме работите, луѓето така ќе ги доживуваат и така ги прифаќаат. Сам јас сум пошто сигурна дека вие знаете како кава е вашата моќ во општеството и на вистина ние дури сме имале и едукација помеѓу новинари за како да се третира, да се третира и како да се известува за оваа област, не со цел да паметуваме, него да ја искористиме вашата моќ во смисла на превенција. Таквите работилници се потребни. Знаете, вие да најавте емисијата о Македонија, 370 случаи на ХИВ, луѓето кажат што се случува. Ама ако додадете во последните 30 години, тогаш веќе има друга порака. Бидејќи работите со сексуални работнички, и вие сте веројатно во една поблиска атмосфера каде што можат и работници каде што можат да зборуваат со вас. Со какви предрасуди тие се соочуваат? И дали постои случај кога лекар ги одбил? Само за тоа што. Така, значи имам повеќе случаи на прекршување на нивните права. Значи ние им обезбедуваме и правна подршка и постапуваме со представки по институциите кои што ни се на располагање. Ние имавме и судски случај во Република Македонија, кој што чекаме судска разврска, кој што трае веќе приближно 10 години. И само ќе потсетам јавноста, значи, нарацијата во 2008 година, кој што беа уапсени, мандаторно, присилно тестирани за ХИВ, кој што е прекршување сите човекови права. Меѓутоа, се соочуваат, значи, со стигма, дискриминација од најразлично ниво. Здравствени институции, социјални институции, полиција. Ја не генерализирам дека генерално полицијата или генерално социјалните, тоа се индивидуални случаи. Има придвижување позитивно во однос на прифаќањето. Меѓутоа, со таму тоа што вика тие сексуални работници, веднаш стигмата оди кон нив. Значи, голем дел сексуалните работници, тоа е нивни избор и вика тоа е наша работа. Голем дел имате и семејства, имате и деца и прекрасно функционираат. Значи, и она што ние го правиме за нив е да ги поддржиме. Ги поддржуваме некако што имаат образование да го дозавршат или повеќе да завршат, да сменат професија ако сакаат, да бидат поддржани во тој момент и тоа сме го правеле. Затоа што имате сексуални работници кои што работат на отворена сцена во Македонија, имате сексуални работници кои што работат во затворена сцена. И ако постои стигма и дискриминација, ризикот кон ХИВ Обединети знаци, тоа го има потврдено. Таму кај што не се почитуваат човековите права, имаме пораз на стапката на ХИВ. Кон било која група. Значи, ако ги почитуваме правата, ако нема стигма дискриминација, многу полесно ќе пристапиме кон некои што се скриени, ќе додат да направат тест, бидејќи основно луѓето да ги мотивираме да се тестираат. Штом се тестираат и се потврди ХИВ статусот, ние ги почитуваме препораките на Светска здравствена организација, доктор Милена ќе ги потврди. Потврдено е се нивото на антитела се утврдува и започнува време со терапија за да има долготраен и квалитетен живот. И тие луѓе доживотно ќе живеат со години како и некој друг кој што нема друга инфекција или некој друг кој што има друго хронично заболување како шекерна болест или нешто слично. Затоа викам дека ние мора да работиме да ние сме мало општество и мора да се почитуваме помеѓу себе. Затоа што на тој начин само може да направиме да поддршката меѓусебна да ја направиме за да го зачуваме јавното здравје во државата. Тоа е основно според мен. Имате доволно соработка со новото раководство во Министерството за здравство?
Јас можам да ви кажам дека никош подобро не сме имале. Јас после овие настани средва изјавив ништо. Како да ви кажам, јас никогаш не сум била погорда. Сум имала можност да присуствувам 20 години работам на овој проблем. Почнав преку невладиниот сектор. Изборот беше тој, продолжив професионално како лекар да се едуцирам и да баш ја работам оваа работа. Сум била присутна на различни настани, повисоко значени политички, пониско значени, различен тип на организации. И најчесто сум се подскривала за тоа што ми било срам. Ми било срам за тоа што паушално сме давали изјави, не сме се придржувале да договорите, не сме спроведувале она што сме требале како држава, од една страна, а од друга страна, па невладиниот сектор максимално сериозно ги следал работите версус институциите и ја буткал работата напред. Јас, наистина, бев многу горда. Прво бев горда што нашата влада создаде, смогна снаги финансиски да го подпрева. Јас ја ги знаеме нашите финансиски моки. Зборувате за актуелното раководство? Да, за актуелното, за денеска. Меѓутоа, со оваква изјава би ве поврзале, политички? Значи, между како сакате ме поврзувате, јас сум лекар и носам бел мантел. Изборувам за потребата што мојата болница мора и треба да ја има. А за да ја има, мора некој да обезбеди политичка поддршка и финансиска поддршка. Ние прв пат сега имаме вистинска, без демагогија, политичка поддршка. Колко сакате можете да ме поврзете политички или не, јас тврдам дека прв пат имаме поддршка и финансиска, огромен терет е. Ние сме единствени во региона што ова сме го направили и малце пошироко и сме сериозен пример за одговорно однесување. Јас мислам дека тоа нема да го доживеам, дека ние никош одговорно вака ќе се однесеме. И политичка поддршка која нема проблем да дискутира за мажи кои имаат секс со мажи, нема проблем да дискутира за сексуални работници, нема проблем да дискутира за корисници на дрога, нема проблем да се соочи со реалните проблеми што ги имаме. И да застане да почне да ги решава, односно да продолжи да ги решава она што веќе се создал капацитет, а тоа е проектот на глобален фонд, да го превземе како одговорност и да го продолжи понатаму. Јас вистина сум била многу горда. Нашата организација и други 14 првпат добија пари од национален буџет за ХИВ. Град Скопје и други организации подржувале со години. Имале ние такви локални? Има ветувања, гледаат цела јавност, од премиерот, од министерот за здравство, од министерката за труд и социјална политика, дека овие програми ќе продолжат со национално финансирање. Буџетот за 18-та година обезбеден, имаме договор и веќе добиваме средства. Да се случи да во октомври, ноември, декември нема буџет за ова кој што денес го разговараме и глобалниот фонд дојде затоа што Македонија презеде. Граѓанските организации ќе излезат и пред Министерство на улица, и тука пак ќе дојдат да критикуваат. И ќе бараме меѓународна поддршка да ќе го направиме тоа. Ние сме тука да ги одржиме, да бидат одговорни кон онако што го ветија да ќе го направат. Времето толку ни дозволува за денеска. Вие сигурно ќе бидете гости повторно во студио 1, бидејќи оваа тема секогаш има се повеќе и повеќе прашања на кои што треба да се одговори. Пред да ви се заблагодарам за одвоеното време, само ќе ви подарам по една книга од нашата драга Санта Аргирова, тоа е незиното последно дело, Времето на Перонов. Ова е еден вид практика на Студио 1, бидејќи сакаме ова да биде сеќавање за вашето гостување овде. Благодарам. Повелепни. Фала ти, Милено. И ве чекаме, нели, во наредна прилика. Се надевам со нови успести, со нови доблести. Благодарам на поканата. По кратката